На здравје за комшијата Менан, продолжуваме со веселбата. Одиме сега од Абас невестата Бедрија, од сами сопругата да се јави. Ајде, колеги! Сопругата од сами. Продолжуваме, значи, понатака. Сега ќе изигра
Одиме сега една специјална честитка за дедото Беат со фамилијата. Yeah!
сега имамо ете На здравје за сватовите од Сафета. Продолжуваме со веселбата. Сега одиме за Лендита, сестрата од Джелјана. Лендита да се јави овде. Песна или оро? Ајде, другари, још мало... Јеса! Едно! Едно! Само весело!